Тоа што се одвива 30 години во правосудството сега доживува својата кулминација, со што се доведе до матрица која ни самите суди не им дава простор да веруваат на системот во кој тие се дел од него. Е ставот на дел од познавачите и учесници во денешната дебата како до независно судство. Миша Поповик, раководител на Центарот за добро управување при Институтот за демократија, вели дека системот на влијание се прилагодил и изгледа подзаткриен и се гледа структурата на поделбена контрола. Едните обезбедуваат филтри кои каде ќе се најде, а понатаму филата контролира. Многу се поизразени влијанијата што судиите ги добиваат од своите колеги, од своите предпоставени, некаде над 40% од судиите. Директорката на Хелсиншкиот комитет Уранија Пировска состав дека последниот случај во судскиот совет покажува дека општеството го доживеа врвот во беззаконието. Додаде дека ниту една власт во државата не успеала да се воздржи од влијание врз правосудниот систем. Немојте да заборавите, секоја власт нема да ги тргне, не ги трга шепите од правосудството, затоа што правосудството е многу моќно орудие за одржување на власта, за плаќање на долговите кон коалиционите партнери, за удоволување на барањата на партинското членство, кое што секогаш има многу високи апетити. Потребна е јавна дебата со сите чинители, да бидат вклучени и оние судии кои би се охрабриле јавно да се спротистават на корупцијата и влијанијата во фелата. Случувањата со судскиот совет се добар пример за да се илустрира тоа во практика, бидејќи сега сме соочени со избор или судскиот совет да продолжи да функционира како нелегитимно тело и секоја негова одлука да биде дочекана како недоверба, или државата преку посебен закон фактички да го прекине мандатот на членовите на судскиот совет. Истражувањата на ОПСЕ покажуваат дека судиите не покренуваат судски постапки кога се незадоволни од изборите или напредувањата на судиите. Експертите потенцираат дека судиите се плашат да зборуваат за тоа што се случува во судството, а при што се спротиставуваат на секоја констатација дека правосудството е корумпирано.